Добър си, брат. А? Добър си. Добър. Завършваме. Готов. Добро утро, чужиня, како сте? Добре дойдохте в ново видео. Днеска сме тука со Мартин Јошевски. Навикнете се да го гледате по-често, пошто само он ми е тука колега ютубер у Чешка. Днеска ќе снимаме видео како да скршиш нога. Така беше? Значи, се надаваме дека нема да скршиме нога. Ке гучам како да скрши нешто, basically. Шала на странички, ке гучам да прави паркур. Ти си правил некад паркур, брат? Не сум правил абсолютно некад паркур. Никад? Абсолютно никак не имам правил. Човека виде, интересно. Левакс или деснакс? Деснакс. Окей. Прво нешто што треба да направиш, ова имам оглед дека ова е малце ниско за мене, така да не ма лизе. Добре. Е лейзи. Лейзи значи мрзливо. Значи мислам докато ни одговара на стилот, така да тоа е тоа. Што треба да направиш е безик да ставаш едната рака тога, иде со едната нога преку и како со ножички го поминуваш. Добре. И кога ќе префериш од другата страна двете нозе, оваа друга рака ставаш позади за да се исправиш натак. Аха, окей. Окей, almost, си сигурен си дека не си правил паркур никад? Almost, ајде ше едваш, ајде ше. Уше една сакаш? Тоа беше много добро. Сакам да направам кој што треба. Е така. Окей, окей, окей. Окей, следно. Прво пробуваш близко. Идеш, ја ставаш ногата тука. Добро. Десната нога тука. Се подкачуваш на ногата, ја ставаш раката тука. И оваа нога ти иди измеѓу само. Идеш ваќе. Okay. Тоа е најбезбедно нешто во паркурот, тоа е сейфти седите. И сега, okay. Кога го правиш, се прави со залет и прво треба кога да скокнеш со ногата, а после раката да не ставиш, така е по-безбедно. Let me do a demonstrate. Ајде. Окей, окей, окей. Nice job, mate, nice job. Знам дека ќе биде све по овој advanced и advanced shit. Значи, луѓе, ја не знам што правам, окей, не знам. За сега си супер, за сега напри се, снегото бро е конг. Дали си снимил за манки или за конг? What the fuck? Не, за манки имам слушано, за конг не имам слушано. Тоа е безик, ти сото манки кога го правиш лако од место, а конг кога го правиш како од заре, тоа кога скокаш. Добре. Тоа е и ставаш двете раце тука, и носите ти одат меѓу рацете. Е сега, не ти одат буквално меѓу рацете, пошто ја да речеме, не можам да ги соберам јас тука. Затоа се дигаш со хоковите нагоре. Хоковите ги движиш нагоре и со рацете се пруткаш за да прелезаш преку него. Копиш? Ајде да видам што ќе направиш. Мислам дека нема да го направам. Чао, стој, дај ка ставам тука. Окей, okay. Чекай, стој, значи... Дали можеш прво се качиш таа со нозете горе, кога рацете да ги ставиш? Не, кога рацете да ги ставиш, ќе се качиш на него. Ака? Да. Окей. Okay. Окей, okay, за малце. Да. Okay, и пробај не толку многу широки рацете, пошто когуто се по-широки рацете, толку губиш на висина. Да, на висина, окей, окей. Значи, од прилика вака и коковите погоре. Да, коковите погоре. Не, нема шанса да го направам. Пробај. Знам дека ми е страф, брат, да го правам. Као страф ми. Кој ќе ли имам фир? Нема да понеш, ке те фатам у секој случај. Чега, пробам само дали можам да скокнам. Као, окей. Добро. Морам да се сочам. Ја, ја, ја. Ја паднато два пати вако носам. Just do it! Ди! Копирај, брат. Ей! Музика да навалите, а копири. Дали да скокнем, ово имам страв да го правам. Кој екше ли имам страв да го правам? Окей, прво ја барем колку можеш, носите маца на страна онда, кој? Кај, окей, на страна, ако мислиш вака... Ама сот, пробај да скокнем да видиш кој. Знаеш како? За кочар, ако идеш за ребаунд, знаеш? Добро. Пробај истиот одраз да го имаш. Ако идеш, носите маца на страна, си не знаеш, кој така? Аха, окей, за ребаунд. Е, така. Ти сам пробај што поиши и поиши на центарот да ги обисам. А конг, тоа што ти кажа, е кога прво скока, има мала секунда кај што си на увис, без да се допреш. Кога тоа, само со нозе до страна, ако правам се да знаеш. Окей. Ако ти е страх, нема визе. Ова е шит, ова е шит, извинете за ова ли факет. Окей, онда идеме на следно. Следно ти е ревес. Тоа ли че мала се сесна тоа? Така, ајше еднаш да го видам. Добро, покажи ми како треба да направам со рацата, да? Рацата ги ставаш едната вака или вака, вака ти е по-згодно, а другата ставаш вака. И се идеш вака и му пало вака. Окей, значи ја оставам левата рака тука, остава? Да, за да се исправиш. Окей.
Так. Ај ше еднаш да видам ти прај го, па после да ми јавре. Пробај прво соседите. Ага. Остава раката и префрли се. Окей, окей, не бе брат, така позја одно идам. Пензионерско. Окей, окей. Ја го сгазив. Сори бро. Сори, сори. Паркур. Паркур, паркур. Но наше во до офис. Паркур! Окей, не беше добро. А надруван? Пробај, пробај една нешто само ка ти кажам. Кога се фатиш рација тука, главата врти одма, на назад. Аха, окей, окей, окей. Пошо кај ти иде главата, таму ти иде тело. Тргни се на страх, пошо ми сметаш, страх ме да те удрам. Боле да паднам? Окей. Да, сег, маме, реверс запри, манки не можеше. Да, реверс, знаеш колко време ми требаше да го направим, ми ще ми е страх. Чекай, чекай, уше еднаш, мора уше еднаш, боле, брат, боле. Уште еден круг смрти си од ова не. Се учиме спид. Ова ќе ти користи ако некад те брка некој сакаш најбрзо што можеш да помениш. Океј. Значи за ова ти треба доста совет. Океј. И многу ми ова мене ниско се спитам, а нема везе. Тоа што го правиш у ствари, трчаш, со левата нога скокаш, само со рака се бруткаш, се чепкаш и продолжуваш на левата нога след тоа да трчаш. Аха, океј. Многу ми ниско не важи, че? Ја. Али пробај да изгледа нешто вака. Ја, тоа е тоа. Не те фатија. Мишн пас. Ти уште еднаш, уште еднаш го удри погата, брат. А да пробаш то со скок. Мислам со скок. По идеш толку правиш, али кога дојдеш тука, ставаш рака и скокаш. Пробај да скокнеш и изгледаш. Да скокнеш. Уби само да се чепнеш и после да спреташ. Тоа да скокнеш пред тоа, ако идеш така, скокаш, се чепкаш и продолжуваш. Е. Оке. Сега што правиме? Ова се вика precision jumps. Обично ги користат. Okay. За големи дистанци, тука ќе тучам на мала дистанца. Оке. Okay. Ова не е мала дистанца, али оке. Okay. Ова е прилично мала дистанца, нема ни метри и пол. Кога застануваш тука, со ивица на скрос на прстите, взимаш замав со рацете, скокаш и заслетуваш, пробуваш да седаш колку што можеш поише на прсти. И тоа си ка стик, кој ќе го застанеш без да изгубиш на тежа прстите. Често, да, штанти. Аха, окей, окей. Мога се квати малце мисля, брат. Ја, ја. Окей. Пробувај со споени нозе да го следаш поише. И да скокаш и да седаш со споени нозе. И со рацете свинг и телото на напред кога скокаш. И после само носите пружи си ги напред. Окей, окей, окей. Добар. Окей, окей. Power jump е кога скокаш од далечина, ама имаш нешто заден ок. Кога идеш од ова, имаш завет, нова скокаш и следуваш на тоа. Аха, окей. И сега пробај да го стигнеш. Така што? Да го стикнеш. Аха, окей. Да слеташ и да не изгубиш на мотор. Чекай, уше еднаш, уше еднаш. Повторувањето мајка нас не едно. Ето го, Елја! Do it! Не е лошо, не е лошо за почеток. Кој екшели су муздиш? Брат, 16 пати го напри. Дори у чешка имаме фанове тука, што да ја да сакаат тоа видео да биде. Чекај, ја учим да запробам комбо некој. Виге, шурова, шурова. Добар си, брат. А? Добар си. Завршен, готов. Тоа беше тоа лички за ова видео, фала ви што гледавте. Фала, другари.
Али, Мартин, фала ти што учествуваше, брат, во ова видео. Обзорваш некад па се кршиме слово на кажи ке снимаме пак. Али, дечки, обовезно имате линк од него дескрипција, одете оставите му subscribe, па шо правим многу боле видео, мојте. Ако ви се свиѓаше како се тепа, ако ви се свиѓаше колку си... Е, значи за ефортов што го правев, као за напорот да, што го правев... Да, не го биваше многу, реално не го бива за спорт, не е спортска душа, не го, за повеќето спортови не го бива, али ако ви се свиѓаше трудот негова, ставите лайк на видео, сабскрајнете кај мене обавезно, дечки. И кај мене да сабскрајнете, као реално. Се надам дека сте расмејани, ако не сте искочете надвор, правите паркур или правите нешто што ќе ви стави насмевка на лицето, а до тога, дечки, се гледаме во наредно видео. Чао!